Значи, зборуваме за послушноста Христова и видовме изутринава каков бил во детството. Значи, ништо не било случайно што бил во едно такво семејство, се родил и таму живеел цели 30 години, послушен на своите родители во занаетчиската работа и во сите други аспекти, растел, се развивал, како што читавме, нели, еве да почнеме од таму пак, Лука 2 глава. Пееспредиот стих, излезе со нив, со своите родители, значи, дојде во Назарет и им беше послушен. А неговата мајка ги чуваше сите тие зборови во своето срце, оние зборови што Исус како дете ќе ги каже, зошто ме барате, па зарем не знаевте дека јас треба да бидам во она кое што е на мојот татко, значи, да, во неговата служба. И потоа пее историјот, а Исус напредуваше во мудрост, во растењето и во благодата пред Бога и пред луѓето. Која спротивност од она што Библијата го порачува и го пророкува за последното време, која меѓу другите карактеристики вели дека луѓето, односно, значи, децата ќе бидат непослушни на родителите. Не децата, тоа се однесува на сите, значи, на повозрасни родители. Сепак, тоа се деца на некој, на некого. Исус беше беспрекорно послушен на своите родители и многу е битно кога од младоста ќе се научиме на послушност. Сетете се на Јоси. Јоси млад се зацарил. Веројатно бил поучен, се учил и од искуствата на својот татко и на својот дедо претходно на Манаси, но веројатно бил поучен и од својата мајка. Сетете се и на Мојсе, кој што од својата мајка, лично од својата мајка, иако во дворот на фараоновата керка, кај фараонот, сепак го добил тоа прво воспитување, првите 12 години бил со неа. И тоа многу значило, подосно за да биде избран од Господа и да го заврши тоа дело за кое што бил повикан, да го изведе Божиот народ од египетското робство. Многу битен период од животот, но тоа не значи дека подосно и помалку потешко може би, не може човек, нели, да се поправи, да се научи. И сега да видиме неколку ситуации и моменти каде што Исус успел да ги победи искушенијата и да остане послушен на Господа. Предпоставувате, ќе отвориме во Мати 4 глава најнапред, каде што се оние три искушенија, три области на кои што бил уште на почетокот од својата служба Исус кушан. Ова не значи дека не бил кушан предходните 30 години. Значи, во младост. Читите таму во Копнеж на вековите, Елен Вајт кажува дека бил и те како на удар на дјаволот. Впрочем, тие, таквите се највеќе на удар. Живеел во една таква средина, во Назарет. Но, сега, откако почнува со службата, Духот го води во пустината, и тука е кушан од дјаволот. Еве, од третиот стих читаме, тогаш искушувачот му пристапи и рече, ако си Божи син, кажи овие камења да станат лебови. А тој секогаш се брани и одговара со напишано е. Пишано е. Човекот не ке живее само од леб, туку од секој збор што излегува од устата на Бога. Замисли си 40 дена пост. Не верувам дека некој од нас постел толку. И не знаеме тоа какво е тоа искуство. Кажам право, порано може и повеќе практикував и јас да постам, значи, оној класичен пост, 24 часа. Сега може и поредко, порано знаев и 2 и 3 дена. Тоа беа редки случаи кога сум имал потреба. Значи, зборам порано пред 10 години. Може би на почетокот на своето духовно искуство. Сега, како да ти е тешко и 24 часа да издржиш, како да не знам што ќе се случи со тебе ако не јадеш 24 часа. А замисли си 40 дена и кога е најисцрпен му доаѓа искушувачот. И Исус вели, не, пишано е.
Видите колко е послушен. Елен Вајт се наоѓал во пустина, се нашол во пустината од послушност кон Бога, нели Духот Свети го одвел, и не сакал да дојде до храна, прифаќајќи ги предлозите на сатаната. Во присуство на Вселената што сведочела, тој докажал дека е помала несреќата да се страда без оглед на тоа што ќе те снајде, отколку на кој да е начин да се оддалечи и да ја отфрли Божијата воља. Дали ги слушаме овие збори? Значи, никакво страдање на оваа земја, ја 40 дена не јадел, и сега му се нуди да можел, во секој момент можел од каменјат или од било што да направи. Јадење тука, вака да направи, јадење да го направи. Но, никое од тие земски страдања не било вредно во однос на тоа да се погази Божијата воља. Че Исус го живел својот живот со она девиза, би кажал, со која што треба ние да живееме, а тоа е, поправо би умрел, отколку да го погазам Божиот закон, значи да не ја творам Божијата воља. Тоа е оној стадиум кој што би рекол треба да го достигнеме ние. Некако ни е полесно да се прашаме како ние би постапили во оваква ситуација. И ако нас јавол вака не може да не куша, ние не можеме да направиме од камењата лебови. Но Исав, значи за Исав читавме. Кој знае, човекот може еден ден не јадел, прашање и дали еден ден, дело денот не јадел, толку многу огладнел, што која Јаков му го нуди јадењето, таа леке, значи овој вика, ма што ке ми е првенството која ќе умрам сега тука од глад? Ќе умрел од глад човекот. Ете, тоа е тоа на кое што човек лесно паѓа. На најобичен апетит, значи на... Како да немало да стигне он до дома, мислам, или не знам кај да се наоѓал, кај да се сретнале. Не можам баш да се сетам точно дали тоа било дома. Веројатно не било. Како да не можел да почека уште некој час, па да го избегне ова искушение, да си го задржи првенството и да... Меѓутоа, тоа е тоа. Тоа е големо искушение. Потоа, понатаму, значи тоа е, желбата на телото, горвостта на очите, нели како што ги спомнавме оние моменти на кои што бил кушан, тогаш јавот го одведе во... Ево, тоа е горвостта на... Односно, желбата на очите. Тогаш јавот го одведе во светиот град, го постави на крилото на храмот и му рече, ако си Божи син, фрли се долу, зашто напишено, ова е друго нешто сепак, ова е кушење на Господа, ким заповедно на своите ангели за тебе и ке те носат на раце, за да не си ја удриш ногата на камен. Исус повторно се брани, со тоа пишано е. Не го искушува и Господа својот Бог. И ова третото искушение е, може би, едно од најсилните, иако сите биле силни, и се однесува баш на гордоста на животот, па и желбата на очите. Ѓавол пак го доведе на многу висока гора и му ги покажа сите царства на светот и нивната слава. И му рече, ќе ти го дадам сето ова ако паднеш и ми се поклониш. Знаете ли дека со вакво искушение ѓавол придобил еден куп луѓе, кои што еве денеска роварат по цел свет и сакаат да го добијат светот и сите богатства. Тоа се сотонски слуги, на кои што ѓаволот им рекол, поклонете ми се на мене, јас секи ви дадам. Тоа се дури нивни искуства, јас сум читал искуства, ме интересирало некои музичари или групи кои што сум ги слушал порано. Нивни искуства, значи буквално како имале средба со демоните, буквално како демон им ја движи раката за да ја напишат песната, кој што подосно ќе доживее голема популярност и на тој начин овој ќе добија богатство, ќе се змогат и се до тоа, само да му се поклони на сатаната и да му служи. Но Исус вели, пишано е, не се вредни сите богатства и ништо во споредба со послушноста. Оди си од мене, сотоно, зашто е напишано, на Господа твојот Бог ќе му се поклонуваш и ќе му служи само нему. И тогаш ѓаволот го остави и ете, ангели дојдува да му служат.
Исус, овде гледаме дека е послушен на пишаниот збор и секој се брани со пишано е. Секавате, тој пишан збор, каква реформа, каква промена предизвикла во животот на Јоси и реформа која што подосно била спроведена на, значи, на целата нација, откако го нашле оној, они списи што ги нашле во, во домот Божи. Јован 6.15. Сега да видиме неколку други ситуации. Како тоа Исус се справил и од кој што може ние да се поучиме. Јован 6.15. Исус, штом разбра дека сакаат да дојдат да го одвречат насила, значи ова е после чудото со рибите и лебовите, кога нахранил 5000, односно сума сумарум около 20000 може би. Значи Исус, штом разбра дека сакаат да дојдат и да го одвречат насила за да го направат цар, пак се повлече сосем сам во гората. Еве како Исус одговара на искушение да се зацари, да дојде на власт, да владее. Еве кога со ваков дух би биле некои од нашите политичари денеска. Нема да се нервираме две и пол години и да гледаме глупости. Јас се надавам и се молам на Господа да нема поголеми глупости од тие што беа. Но кој знае? Значи, луѓето виделе во него совршен човек кој што може да биде цар. Значи, материјално може да ги обезбеди, лечи, чуда прави и сакаат со сила да го зацарат, но тој се повлекува. Сосем сам во гората. Каде отишел? Зошто сам во гората? Што правил таа ноќ? Се молел. Повторно стапил во заедници со Господа. И тој не бил, мислам, бил во човечка грешна природа. А не му биле лесни сите вие искушени, еко така, како што стои напишено, како да тоа вака тој го правил. Не. Секојаш се служил, како што читавме и Савалево, со Божија помош, со Божијата сила, барајки сила од него да може да ги надмине сите тие искушенија. Значи, не паднал на искушението да биде крунисен за цар. Во Матеј 12 глава да отвориме. Од 46 до 50 стих, до крајот на таа глава, 12 глава Матеј. Додека тој уште им зборуваше на мноштвата, ете, мајка му и браката негови стоеа надвор и сакаа да му зборуваат. И некој му рече, еве, мајка ти и твоите браке стојат надвор и сакаат да ти зборуваат, односно дошле за да го одвлечат од таму. Се слушало дека е не токму. И дошле да го приберат, да не оди од куќа на куќа. Како да он бил оној некој кој што, како што денес има луѓе, кој што одат од куќа на куќа, таму како што има пиење, таму како што има, што се замеза да, не знам, да се најдат на некој со одветен муабет. Исус одел за да сведочи, Исус одел со една мисија да им го однесе Евангелието. И тој во одговор му рече на оној кој што му кажа, која е мојата мајка и кои се моите браќа? И ја протегна својата рака кон своите ученици и рече, еве ја мојата мајка и моите браќа. Зашто кој ја врши волята на мојот татко, кој е во небесата, тој ми е и брат, и сестра, и мајка. Какво е ова искушение? Искушението на така наречени семејни врски. Неколку пати до сега го спомнувам, јутоа тоа е многу силно искушение. Некој машки си го изгуби спасението заради жената, или обратно, или ради децата, така натаму. Исус не паѓал на тоа. Исус вели овде, мои браќа, моја мајка, моја сестра, мои сестри се оние кои што ја творат Божијата воля. Побитен му е Бог, побитна му е Божијата воля над се, па дури и над неговите семени врски, значи. Самиот ти каже, значи, оној кој што ја љуби својата мајка, својот татко, својата жена и така натаму, повеќе од мене не е достоен за мене. На прво место му е Господ, пред сите други. Јован 6 глава, она позната глава, она негова тешка беседа,
кој што често пати обработуваме за света причест. И таму при крајот на главата, сикавате од како мнозина го напуштиле, еве, 66 стих токму тоа го вели, од тогаш мнозина од неговите ученици се вратија и не одеа веќе со него. Едноставно, без беседата им беше многу тешка, претешка. И Исус во 67 стих им вели на 12 мината да не сакате и ви да си отидете. Исус не паѓа на искушението на отфрлање. Исус овде, мислам, имало ситуации, икс ситуации, кај што можел да постигне таква популярност, да им оди по кејф на народот, меѓутоа тоа не било неговата цел. Тоа баш се гледа од 6 глава Јован. Значи, им одржува таква една беседа од кој што сите спобегале. Неговата цел не е да ја наполни црквата, така се изразам, со мили, зборувајќи им на луѓето мили ствари, бајки, измислени работи, кој ја зборувал вистината, ја зборувал со љубов и неговата цел била да луѓето ја спознаат, ја прифатат вистината и дојдат до спасение. И дури да и вие ако сакате отидете, вели тој, јас останувам во тоа во што сум, да ја творам Божјата воља. Значи, не падна на искушението на отфрлање. Иако заминале многу веќе од него. Од ова Матеј 16 глава имаме една ситуација исто. Во случајот со Петар, откако Петар најнапред воден од Духот Свети ќе каже ти си Христос, син на живиот Бог, значи во таа истата глава, значи Матеј 16 глава, од 21 стих, се вели, од тогаш Исус почна да им покажува на своите ученици дека беше потребно за него да замине за Јерусалим, да пострада многу од старешините, главните свештеници и книжниците и да биде убиен и на третиот ден да воскресне. А Петар го зеде настрана и почна да го кори, велејки, Бог да е милостив кон тебе, Господи, тоа никогаш нема да се случи. И Исус, обраќајќи му се на ѓаволот, вели на Петра, бегај за мене, Сатано, ти си ми пречка, зашто мислиш не за она што е Божие, туку за она што е човечко. Исус не паднал на искушението, пријател. Петар му бил многу близок. Само Петар, сите други, 12, сите ги сакал, сите му биле близки. Имал цел со нив да ги направи ученици столбови подоцна на, значи, на црквата, прва христијанска. Но во ваква ситуација не паднал. Петар го моли, му вели, немој да идеш, нема шанси, далеку да е од тебе да се случи таква нешто со тебе. Замислите се, ставете се вие во ситуација. Значи, близок пријател, некој кој што стварно имате добар однос со него, близок однос, да сака да ве оттргне од мисијата за која што се повикаме. Не е тоа мало искушение, сепак, да се разбереме. Исус вели, дори му се обрќа, значи, на Сатаната, бегај зад мене, Сатано, ти си ми пречка. Исус не сака никаква пречка, ни семејни врски, ни пријателски врски, ни крунисување, ништо да му стои на патот на послушноста, значи, на творењето на Божијата воља. Видите, и неговата послушност. Лука 9 глава. Ова е на гората на преобразувањето. Истиот тој Петар. Скјавате, заспале што заспале, Петар, Јаков и Јован. Него не ја виделе таа сцена кога Илија и Мојсеј ќе се симнат од негото. И, е, да читаме, значи, од 28 стих. И на околу 8 дена по овие зборови ги зеде со себе Петра, Јована и Јакова и се искачи на гората да се моли. И додека се молеше, неговото лице се измени, а облеката му стана бела и сјајна. И ете, два човека разговараа со него, тоа беа Мојсеј и Илија, кои се јавија во слава и говореа за неговиот излез, што требаше да го заврши во Јерусалим. А сонот ги совладал Петар и неговите другари. Кога се разбудија, ја видоа неговата слава и двајца мажи кои стоеја со него, и кога тие се разделува од него, Петар му вели на Исус, зашто му вели. Учителе, добро е да сме тука, да останеме тука, ќе направиме три шатори, еден за тебе, еден за Мојсеј, еден за Илија, не знаеки што зборува.
Петар понесен од истата таа мисла од предходно